Здраво на сите и еве на во прво видео на HeroSiege сезона 2. Нова сезона бидејќи може да играте мултиплеер. А за сите тие што не знаат, HeroSiege е игра која што излезе пред, мислам дека беа 3 години, излезе како closed beta и тоа на Steam и се покажа многу добро, имаше многу добар фидбек и ја продолжија и еве 3 години веќе играте во постаната. Може да ја купате за, мислам дека е 5 долара моментално, основната верзија и ќе ви покажам, има многу класи во неја кои што се купуваат додатно. Еве имам некромансер и марксмен. Некромансерот ми е како мейн карактер што ја почнав играта многу. А со последниот апдейт има нова класа и тоа е White Mage. Таа класа ќе ја пробам сега. Да видам, немам уклучено, нема видено што. Конно чека да ви ги погожам класите. Значи имаме Viking, имаме Pyromancer, Marksman, Nomad, некој со мечеви, не знам. Redneck кој што мала одблиску со моторна пила. Пиратот мала со ножеви и пушки и такви работи. И сите овие што пишува ексклузив над нив се купуваат. Ева го и некромансерот што го играм јас. Значи ексклузив има Shaman, Samurai, Paladin, Amazon, Demon Slayer. Ева не знам што е Demon Spawn. Demon Spawn, опа, седмиот акт. Значи Demon Spawn и Demon Slayer класата се отклучува. Нови работи, нови скинови. Гледате, има и нешто за посебно да си купите, но ќе гледам да ги купам сите со некој бандл кога ќе најдам. Така да, ако ви се допадно, ставете лайк, коментар на видеото, исто така споделете го со вашите пријатели за да направам повеќе видеа. Ќе видите, играта е многу интересна и сум многу некако загрејан. Ќе се напишам Crows. Значи играта е буквално цело време со акција и со уништување на разни работи преку вас. Командите се многу интересни во играта и тоа на ASD и W, нормално контролите што за сите игри во последно време, одеш лево, десно, горе, доле, а на стрелките, на сите стрелки во тоа, во зависност на која стрелка притиснете, на таа стрелка пука. Тоа значи дека како и да се движите, може да пукате на различна страна. Може да одам лево, а да пукам десно. Најзмежно, бидејќи многу е важно, понатаму во играта да ќе видите кога ви излегуваат чудовиштата од сите страни. DPS warm key, no thank you. Да се снолгате. Мистери чест, исто така немам голд. Уу, сега притискам на escape, зашо? Джек Крипер. Овие обично немам ништо. Може би некои квестки ми дадат сега, ако измијането нешто, но не измијането ништо, така да. Ајде. И ова се стазите. Гледате, акт 1. Акт 2, во секоја стаза има по 50 левели, односно бранови на чудовище, ќе видите. Акт 7, акт 6 и подоцна има и различни difficulties, значи Normal, Nightmare, Hell, Inferno, Agony, Destruction, Toxic. Има многу, многу, многу заиграни. Ајде да почнем од почеток. Да видам што дава оваа класа. На здраве кафе. Добро. Пукани. Опа, одма плао. Одма плао. Уу, лошо. Добро. Не, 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 не. Сега нема, кога
ќе започнете нова стазија и ќе притисне Space сите оние wave-ови, значи ова е прв бран на чудовишта, гледате имате 15 чудовишта имаше. Понатаму кога ќе се увечам, кога ќе влезам во игра и ќе пуштам сите бранови однаш за да завршам побрзо. Чеки само да... Многу добри работи добив за почеток. Ово ми е чудно. Та! Ајде видим што има овде. Значи ова се скиловите, ова се атрибути и талентите. Како за прво, еден тип, што сакам да ви го дадам, одете на Damage Reduction. Значи сите бодови што ги добиете од левелите, одете на Damage Reduction, бидејќи кога ќе направите 75% Damage Reduction, воопшто нема да ви прават Damage. Односто ќе ви прават Damage, ама много, много мал и ќе биде много тешко за умирање. Не знам дали се го правиле тоа, но на некромансерот направив скоро 80% на Damage Reduction и скоро не можно никој да ме убие на нормално. Ајде да видим сега што се овие таленти. 10% шанса да ја запалеме земјата. Опа! 100 Damage, а ова? Значи, фрла бран на души кои одат по чудовиштата. Добро, тоа и тоа ќе остава. Исто така ќе одиме на... на редакшн ќе имаме сите таленти. Ајам, кетс. Holy shit. Чакай да само да си ставам и... Слушайте, немам... А, еве ги. Добро. Само треба да качам левел. Али добро е. Ајде. И сега ќе пуштаме по магиите, ќе биде малце по-брзо. Како што гледате, трети левел. Опа, главен. Седумисти пет експириенс. Холи шит. Много чудовища почти. Но со оваа магија ќе ги уништам сите. Шо се ви е... Четврти левел. Качуваме брзо, качуваме брзо. Е, тука мошки ми дават нешо. Да. Уф, за малку. За малку. Избегнав. Може би почетокот не ви изгледа многу интересно, но ќе направам видео и од некромансерот, за да видите што се случува кога ќе кажете 6-ти левел. Ќе имате гир. За ова ни треба клуч, да. Сега ќе застанам тука. Holy shit! Holy shit! Бегај! За малку! За малку! Ле-ле-ле, лякови! Кога кажам лякови чудовишта, тој е тој скелетот, бидејќи много е зевен, оти прави много демидж. О, тие прашални си ми се од магијата. Аааа, не ме уништувај, не ме уништувај. Мора да тражам. Хелт, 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 дайте ми хелт.
Айде. Добре. Килт. Добро, полека, полека се става. Значи трябва 6 лева за ставнико оружие. Абаш да видам, що има. 2 лайф пер хит. То е добро. Опа, next wave. Им стрес е земята. Скил, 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 скил. Петнадесет кърс on enemy. Heal yourself. Reduction. Назад. Айде. И сега имаме главен. Значи еден е главен. Малко сме по-еки. Добро. Го унищихме. Ева го главният. Confusing time! Леле без... Уууу! Лоша магия, лоша магия! И шо да правиш, ебига? Сега кьодам и олма, кьодам на главният. Всеки биде малце по-як и така да сите чудовищки ги викнем от днъжка. Значи сите лейваме от днъжка. Ки се уячиме по-бързо. Почетокът е интересен. Гледате. Моментално само бегам. И трябва само да найдем някое место. Да, ова е добро место. Хилт. Айде, демидж. Шести левел. Левел. Добре, добре. Holy shit, много чудовища. Много чудовища. Но полека, полека ги унищуваме. Трябва да бегам нагоре. Fuck you. Айде, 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 магичка. Па, килт. Килт, добре. Ето ми на вас страна да видим що се случва. Айде, унищи го, унищи го, унищи го. Добре. Full health. Ракнест. Това трябва да го унищам. Айде. Добре. Седми левел на 8 левел ки имам оружие и ки биде много много по-як. I can't wait! Айде още малко.
Още малко. Давай да го нищам, давай да го нищам. Добре. 100 experience. Че добро прекарахме. Сега давам пак и ова гужвата. Гужвата и да пуща магия. Добре. Полека, полека унищуваме. Унищуваме. Бонус експириенс, ова она. Фак. Я вига почетокът е таков, но не е страшно. Сега да видам дали можем нещо да ставам. Да, евини оружие. Ще видим башогиер. Армор 6666. Можем ли да ставам нещо по-еко? Чува ми дава само 10 демич и 100 спид. Ово би трябвало да е по-еко, како ще гледам, бидейки гледате има две стрелки нагоре. Инспект, да. Да видиме има ли някое со повеќе 2 life per hit. А не. Тука. Да, ова е най... Яко, тоа ги оставиме. Исто така и тука имаме... Да видим што дава. 12 енергия. И тоа ги оставиме. И... Добро. 6 енергия и 4 елт. Ало дава само 4 енергия. No, thank you. Немаме нищо. Добро. Добро. Чей. Магии се. И гледате само от сит работи ще ги ставив на мене. Значи в Movement Speed и Attack Speed ми се сголемува автоматски от итемите ще ги ставам към мене. А Damage от сите бонуси гледате имам 30% Reduction само заради мечето ще го ставив. Добро. И все в това не ми трябва. Често Damage on Impact. Тие ги увечуваме малко. Айде. Седми левел. Седми левел. Сега сме по-еки. И то много, много по-еки. Това ми се допия. Това ми се допия. И гледайте сега, що ви сборам. Гледате колко по-бързо унищувам. И сега киби много, много по-тежко киби за да ме унищат. Опа, achievement! 6400 чудовища в играта. Той бидеки сум играли по-рано. Бегай от мене! Глушец. И сега имам и мана и енергия со секој погодок што го правам.
Дека кьодете, дека кьодете. Сега може много по-бързо да пуща магия, бидеки имам мана лич с всяко чудовище, що го тепам. И това го поминахме. Че да видам. Айде бе, бате. Аха. 8 левел. Нещо много бързо. Значи унищуваме добро. Колко ще гледате. Прилично сме мокни. Шеста. Дека излиза статуетката. Ключ. Чакай ви да ги унищувам да видам, ще ми дадат ли нещо. Не. Дека си. Дека си. Ева го гом народ. Унищи го, унищи го, унищи го. Почетък от заебан. Само да си ставам, знам дека имам оружие. Значи, ова може да го ставам. Имам армор. Curse. О, можем ли? Защо не можем? Да видим, чекай. Armor, bros. Тук. 240 мина, фан, yes. Това ми трябва. Това ми трябва. Тук нищо, нищо. Чекай да... Да го видам оружието. Ово оружие ми интересира, що има. Не. Нищо не е за мене. Или 500 кристалс, no thank you. И сега. Сега трябва да сме много много по-еки. Да. Ще видите бе сега. Ще видите. Опа! Ай, белки ми се падне нещо. Откахме данжен. 99 ключа! Yes! Добре. 99 ключа ми се падна. Всяки биде интересно. Всяки биде много интересно.
Kako ben nan čudovište, a ovo je? Ovo je šestuka, ovo je. Vigat mi nemam čudovište, kako? Opa, amulet. Дека си, ево, леле окото. Окото го мразам много. Много мразам окото. Добре, го унищив. Го унищивме. Го унищивме. Не сме го унищили. Како? Да, сега е готово. Айде, шо ми даде? Армор. Армор, за нищо не вреде. Пичко майчино. И после всекова стаза. Значи, гледате, имам Jeffrey's subscription. Ови работи ми дават бонус на нещо. Гледате. Сега имам повече attack speed и damage. И сега одиме на акт 1, на втора стаза. Качваме 10 левел. Добре, не е лошо. Да го поминам овай акт и ки си ставам нови гир. Знам дека го имам много. Ме успорија, не ме успорувайте. Исто така може да играете мултиплеер, не знам дали ви кажав. С тоа што ќе си направите... Кристал ки немам. Сега Ц. Ајде да видиме. Ф. Инспект, јес. Тоа може. Holy freeze! Марксмен, бегай! Бегай! Леле, тук са ти овие шо пукат киселина. Еве, смотените, гледате, пукат киселина. Тая киселина е еднъж какво е погода и готово. Мъртви сте. Много е зафъркнато на почетокот. До така да се навикнеш. Айде. Шо си скрил? Шо си си скрил? Ц. Тук имам шилд. Шилд дава 2% experience gain. Equipment. Ова оръжието, шо дава оръжието, разбираш? Nope. Не ми трябва. Айде плюс 2% experience. За малко, за малко. За малко.
The surprise! Имаме бокс. Опа, много speed increased. Stamina. Full health. Full health. Damage boost. Straight. What the hell? Много работи доби. Айде нов бран. Тук ли ке довадите? Тук го довадите. Хе-хе. Фатив на дело. Дарк амулет. 11 левел. Данжен е тук какво да... Добре, добре, унищуваме. Унищуваме. Това много унищуваме. Ова магия, иако личи дека нема много демидж. Опа, главния, what the fuck, айде имам шок се деси. А, лесен си ти. Лесен си. Готов си. Лесно го минаме. Ова, лесно го минаме. И аз се чудам. Какво лесно го минаме. Hell of the King! Опа, имам сега нещо оде со мене. Че, тук ги дадам нещо ово. Добро, Pumpkin Patch! Много ковчези. И то пука со мене. Ха-ха, яко. Яко. Ае, малци чудовища, нека дойдат. Данжен. Айде да нещо имам от данжено. О, фак. Върков данжен е заебан. Цело време довадя чудовища и мора бързо. Лошо, лошо. Бегайте, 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 бегайте. Таков данжен е лош. Town of Iowa. Да видам. Тук. Има ли штука? Join Coffee Club. Sure. Mayor. Не ще дава Джек да Рипер. Wormhole. Goodbye. Да видим има ли нещо ново заставание. 6-6. Няма. Няма нищо.
тук за Wormhole. Има някой финти со отваряне на овие. Но не ги знам баш. И тук ги завършим видеото и се гледаме во наредното видео. Ке направим минимум 5 видео от ова игра да имам како ќе оди, за да видите што е въобщо, кое ќе качите висок левел. И се надам да ќе се доподнигите. Оставете лайк, subscribe и споделете го видеото со вашите пријатели.